odnos na transparentnosta i očetnosta, ja sakam samo nešto da ti kažem, odnos na to što ima dosta kritike za to što ne bez transparenten vo periodot koga traješe, da rečeme, кампањата за избор на јавено видео. Значи, во тоа време бевме четворица кандидати, како што знаете, и јас не излегував по медиуми и не сакав да бидам јавна личност, од едноставна причина, сакав да се заштита мојата приватност и приватността на моето семејство, од причина што бевме четворица кандидати и не се знаеше резултатот. Во моментот кога излегува резултатите, во моментот кога се официализира мојот избор, помина цела постапка за избор, јас ви одговорив на сите, закажавме прес-конференција и ја дадов таа изјава. Однос на тоа некои фотографии, или да, скоро што се појави... Да, искрено таа изјава, тоа ми беше прашање тоа. Сега јас ќе ви кажам за тоа. Значи, јас во периоди на викенди, на одмори, излегувам и планинарам. Значи, хоби ми е ловот и планинарењето. Во тие делови јас сум се сретнал и со луѓе и сум се поздравил. Значи, да се качиш на еден врв, тоа е еден врв на Република Северна Македонија и радост е, и се практикуваат слики од формално правен аспект. Мислам, се практикуваат слики да го обележиш тој настан за искачување на некој врв. Тука сме се нашли ние случајно. Мојот родител, мојата мајка, нормално потекнува од Гостивар и си имале познатство со господина што беше со Бета. Мајка не беше потекнува од Гостивар и си имале, имаат познатство, имаат. Така да, се светнахме тука и ништо повеше од тоа. Однос на другите фотографии, јас, како што ви кажав, јас потекнувам моите родители и родител сега, живее во Зајас и потекнуваме од Зајас. Ние, Зајас е село, како што знаете сите, и се случува заедно да бидеме поканети со многу луѓе во иста свадба или настан. Тоа е, таа фотографија е, сме во свадба, на свадба повикани. И сме се сретнали со тие луѓе тука во свадба и тоа е тоа. Во тие средби никој пат ние не зборуваме ниту за предмети, ниту пак за политика. Да се збориме нешто со семи, работи, фамилијани, работи. Тоа. Добро, сумнам дека бидејќи од сите страни ја избегувале да се опружени со луѓе кои што се на функција. Не е само е од една страна лидерот на ДУИ, од друга страна или градоначалникот на Гостивар. Излезе информации дека на вашата супруга таткото и тој е бил функционер во пензија. Значи, сега, таму бил поранешен, да. Така е. Значи, во овој период, ама не треба да ги гледате работите само со функционери од една политичка партија. И во Кичево, па и во Кичево има доста други функционери од различни политички партии. Со некои сме били на факултет, со некои сме били. И сега ние, ако се видиме на улица и на тоа, нормално е да се поздравиме. Значи, тоа се луѓе кои сме били, ви кажат, на факултет. Во негде во други работи се сме сретнали во тоа. Мишто со тие луѓе ние никој пат не сме зборали ниту за предмети, ниту јас со нив за политика. Тоа било коректно. Поздравување, видување, со некој можда и сме седнали случајно и со други луѓе во маса. Но, ако треба да ги гоните тие луѓе? Затоа е институтот иземање. Нема да ми биде тешко, значи. Затоа е предвидено во Законот за кривична постапка институтот иземање. Ако имаш, ако се доведе секое постапување во сомнеш, ако не ли, првите се роднини, семејства, фамилија, друг се. Мишто, ако имаш некој блиски односи со што би се довело постапката во сомневање, зато постои институтот за иземање. Че се иземеме од постапување на тој предмет, че го доделим на друг јавен обвинител, ако е потребно и на друго... Секој јавен обвинител од вас имате... Така, и јас сум шеф, но јас имам своја одговорност и одговарам пред непосредно по високото јавно обвинителство со својата работа. Не е јавниот обвинител на организиран криминал дека не одговара за дисциплинска повреда или за кривична одговорност. Према тоа, јас сум незаконот во тој дел.